Пред една година ја преземавме одговорноста да го вратиме спортот таму каде што му е местото, во срцето на нацијата. Во изминатите 12 месеци работевме многу. Поставивме темели за нова спортска политика, фер, транспарентна и поддржувачка за сите. Од најмладите таленти до врвните спортисти. Инвестиравме во инфраструктурата, реновираме и градиме нови спортски сали. Ги доградуваме петте базени што со години беа оставени како руина. Изградивме атлетска патека во Гевгелија. Изградивме и реконструиравме 30 мултифункционални игралишта низ цела Македонија. До крајот на 2024 година имавме реализација на капитални инвестиции од 98%. Во првите шест месеци од 2025 веќе имаме реализација од 73%. Нашата цел е јасна. Спортот треба да е достапен во секое маало, во секое училиште, во секој град. Ги поддржавме спортските федерации, клубовите и спортистите. Обезбедивме рекордни 20 милиони евра како директна поддршка за македонскиот спорт. Доделивме 500 стипендии за млади и талентирани спортисти. Создадовме услови младите да изберат здрав и активен начин на живот. Ги охрабривме девојчињата да спортуваат, лицата со попреченост да бидат дел од спортскиот живот, секој спортист да се чувствува вреднуван и почитуван. Ја исправивме децениската неправда со доделувањето на националното спортско признание на 22 истакнати македонски спортисти, освојувачи на европски и светски титули во екипните спортови. Се гордееме со секој успех што го прославивме заедно. Во мое име и во име на моите соработници, можам да кажам дека ова е само почеток. Ветуваме дека следната година ќе биде уште посилна, уште побрза, уште подобра за спортот, за младите, за Македонија. Благодарност до сите спортски работници, спортисти, тренери, спортски федерации, наставници, клубови и родители. Ова е приказната што треба и мора да ја пишуваме заедно. Една година градиме нови темели, една година од новиот почеток. Има разлика. Спортот е иднината, а иднината ја градиме сега заедно. Ги градиме темелите на промените за твоето време кое доаѓа.